Сопружниците во Виница се помалку се трпат. Барањата за развод во пораст. Ако пред неколку години бројот на разводи во Виница се движеле не повеќе од 5, сега само во последните 3-4 месеци во Центарот за социјални грижи се поднесени 8 барања за растурање на бракот. Годишно судовите разведуваат од 20 до 25 брачни двојки. Дел од браковите не ја дочекале ни првата годишнина од склучувањето. Конкретно, лани во Виница се склучени 108 бракови, а се регистрирани 26 разводи, што значи дека секој 4 склучени бракови по еден се распаѓа. Најголем дел од нив се на лица кои се венчале во Виница, но живеат во странство. Како најчести причини за секоја бракоразводни постапки, а вклучително и некои бракоразводните постапки помеѓу нашите иселеници кои што живеат и работат во странство, се меѓусебната нетрпеливост, и несогласување кои што ги имаат во текот на трајањето на брачната заедница и кои што во една фаза, во еден период од нивниот заеднички живот кулминира и за жал доведува до развод на брак. Од друга страна, добра вест е што во Виница се намалува бројот на малолетнички бракови. За една година не се регистрирани повеќе од 3 малолетнички бракови, за разлика од некогашните над 10.